Вештачката интелигенција на голема врата влегува во образованието, а министерката Весна Јаневска очекува дека тоа ќе го унапреди образовниот процес и ќе произведе компетентни кадри за новата ера. Вештачката интелигенција секако, без оглед на другите проблеми кои ги имаме, мора да влезе и во образовниот систем. Она што го направивме, првенствено е склучивме договор со Информатичкиот факултет на УГД, при што се подготвуваат два сериозни документи, едниот за наставниците, прирачник за наставниците, како се користи вештачката интелигенција во образованието, а другиот за учениците, како треба да ја користат вештачката интелигенција во образованието. Имплементирањето на вештачката интелигенција носи и потенцијални проблеми, кои внимателно треба да се надминуваат. А ние треба да ги научиме учениците дека не е само да добијат информација, дека треба да ја проверат, затоа учат медиумска писменост, дали е тоа точно, начинот на кој треба да го проверат, да ги прифатат тие податоци кои ќе ги добијат за конкретната алатка, зборувам, да ги отфрлат тие кои не се во ред, на тој начин ги учиме и на критичко мислење, и на анализа, но и на креативно мислење. Според Јаневска, во Македонија средното стручно образование веќе не е алтернативно, туку е прв избор на сѐ поголем број средношколци, а аргумент за тоа се последните уписи.